Со денешниот натпревар помеѓу Работнички и Младост Царе Двор започнува вториот дел од актуелната сезона во Првата македонска фудбалска лига. Штипска брегалница до првите бодови во пролетната сезона ќе се обиде да дојде во Кратово, каде што ќе се соочи со секогаш непредвидливиот Силекс. Пред Штипјани е голем предизвик, тешка полусезона и тешки гостувања. Ситуацијата е незавидна со оглед на тоа што Брегалница е на осмото место на табелата со 19 бодови, само три бода повеќе од девето пласираниот Царев Двор и шест бодови повеќе од Металург Скопје. Целта е многу јасна, да се избегнат последните четири места кои на крајот меѓу себе ќе се борат за опстанок во прволигашкото друштво. Таквите шанси се реални, но неопходен е добар старт на првенството. На средбата која што утре ќе започне во 14 часот, во составот на Брегалница ќе отсуствуваат Дарко Стојанов и Стефан Ристовски поради повреди. Еве ги останатите двојки: Шкендија Турново, Шкуп и Металург Скопје, Силекс Брегалница и Вардар Ренова.